Еве сме повторно назад, прозборувавме малку и на шпански јазик, тука да се подсетиме какви шпански серии сме имале на времето и како сме го научиле јазикот, да се насмееме, се враќаме назад во студиото да продолжиме со нашиот разговор. И јас би сакала еве да имаме во овој дел секако фотографии кои што нашите гости ни ги спратија, ќе ги видиме малку подоцна. Меѓутоа еве Магдалена сакам да ја прашам затоа што застанавме во првиот дел Магдалена таму кај нели технологијата и сето она кое што го носи нели модерното време. Може ли да ми кажете како вие можеби имате некој начин како ја користите технологијата во археолошкиот музеј и некои новитети кои што ете можете да ги најавите кои што доаѓаат од таму? Се повеќе и повеќе практикуваме да ги користиме новите можности кои што ги нудат новите технологии, пред се во начинот на презентација во постојаната музејска поставка, иако новите технологии се неизоставен дел од археолошките истражувања. Токму затоа археолошкиот музеј минатата година формираше и посебно одделение за употреба на нови технологии, современи технологии во археолошките истражувања. Што се однесува до она што би било интересно повеќе за гледачите, тоа е употребата на вештачката интелигенција во презентацијата на археолошкото наследство. Има еден многу убав пример кој што еве ќе во оваа прилика ќе го најавам на 29 мај во Пула. Ќе отвориме една изложба која што е направена со помош на вештачка интелигенција, односно авторката на изложбата, доктор Александра Папазовска, заедно со коавторката, магистар Александра Чевреска, со помош на вештачка интелигенција оживеа на некој начин, и тоа мора да го видите, ќе биде по премиерата во Пула, изложбата ќе биде и во Скопје. 4 жени кои што живееле во периодот на железното време во Македонија, со податоци од некрополите од Лисичин дол. Жените врз основа на тоа што е пронајдено во овие 4 погребувања во смисла на археолошко наследство, нема да се презентира само археолошкото наследство и предметите кои што се пронајдени, туку врз основа на антрополошките податоци и со помош на можностите кои што сега ги нуди вештачката интелигенција, овие 4 жени се навистина оживеани. Изложбата се вика Непенте. Тоа е едно име кое што доктор Славица Бабамова, која што е епиграфичар во нашиот музеј, успеа да го пронајде, кое што се употребувало во тоа време кај пајонските заедници, еликсир од земјата на сонцето. Се однесува приказната на употребата на афионот како еликсир од земјата на сонцето, тоа сме ние, и употребата во култни, медицински цели, нешто што долго време, па би рекла до неодамна, било неизоставен дел од живењето на територијата на Република Македонија. Значи, колку повеќе информации добиваме и даваме на интелигенцијата. Токму така, начинот на кој што ќе се даде инпут, со колку повеќе податоци ќе се нахрани, условно кажано, еве кога сме веќе кај храната, мора да се нахрани. И artificial intelligence мора да се нахрани. И интелигенција точно, и доколку се нахрани како што треба со соодветни податоци, тогаш и тоа што го имаме како резултат ќе биде на ниво на кое што верувам е изложбата која што ја работиме во соработка со археолошкиот музеј од Пула. Така. И ние кој ќе се нахраниме некако по се различно, по се друго. Друг начин ги гледаме работите. Освен во Пула, да не забораваме за утре да ги покажеме нашите. Да, ние отидовме веќе во Пула, тоа се случува на 29 мај, меѓутоа и оваа изложба ќе имаат можност да ја видат
нашите посетители ќе биде поставена и во нашиот музеј од септември. Денес сме тука и да најавиме што ќе се случува по повод меѓународниот ден на музеите. Еве би сакала и на сите вработени музејски работници да им го честитам денешниот ден. Денес ќе започнеме со во 13 часот би сакала да ги поканам гледачите во Музеј на Македонија во старата чаршија. Таму сме соработници на еден проект кој што го изработија кустоси од Музеј на Македонија и од нашиот археолошки музеј кој што се однесува на водата. Изложбата се нарекува, се вика вода од и тоа не само како ресурс, водата е презентирана и како презентирана е незината символична улога и сето она што значела преку и во минатото, преку археолошки предмети, преку етнолошки приказни и нормално во историските извори. Тоа е и дел од мотото на овогодинешниот ден на музеите. Мотото е музеите го обединуваат поделениот свет. Водата е универзален ресурс кој што обединува и ги поканувам гледачите во 13 часот да ја погледнат оваа изложба, а во 19 часот Националниот археолошки музеј ги отвора вратите за посетителите преку отворањето на постојаната нумизматичка поставка. После долги години нумизматичкото одделение ја подготви и вечерва во 19 часот ќе ја отвориме новата нумизматичка поставка. Презентираме над 2500 монети од нешто повеќе од 30.000, колку што брои збирката на античка и средновековна нумизматика. Монети меѓу кои и многу ретки примероци почнувајќи од 6 век пред нашата ера, првите монети пронајдени на територијата на Република Македонија, па се до првите години на 20 век. И ова е дел и се поврзува со носечката тематика на Денот на музеите, на начин што монетите, односно парите, иако можеби повеќе можат да се сватат како поделба, меѓутоа ние ги презентираме на начин на кој што поврзуваат различни култури пред се преку трговија и од нив, од нивната иконографија можат да се дознаат голем број на податоци. Освен постојаната нумизматичка поставка, вечерва имаме уште еден настан, го презентираме проектот Модата во минатото. Тоа е проект на нашата едукаторка и водич, магистар Марија Димишковска, која што работеше заедно со модниот креатор Никола Евтимов од Институтот за мода Изет Цури, со помош на остатоци од археологијата, иконографски, од предмети кои што се наоѓаат во нашата поставка, накид и слично, реконструира 12 облеки од праисторијата па се до османлиското наследство. Облеки од праисторијата, од антиката, од средниот век и од османлискиот период, односно од сите периоди кои што ги се среќаваат и се изложени во археолошкиот музеј. Модата како еден аспект од археологијата кој што многу малку е обработува. Да не речам занемарен. Можеби тука постоеше на времето и своевиден елитизам. Нели, побитни се некои други работи, некои други предмети. За мода, не знам, нема потреба да се зборува, што воопшто
Не е точно, затоа што и оттаму се црпат податоци за животот во минатото, за одредени аспекти на живењето, за одредени правила. И ова презентација на проектот исто така е поврзана со универзалната тема за денот на музеите, а ќе има инклузивен карактер затоа што дел од моделите ќе ги носат и во презентацијата ќе бидат вклучени и дечиња со Даунов синдром. Ја работиме ревијата заедно со Сдруженијето за поддршка и за зголемување на квалитетот на живот на лицата со Даунов синдром, трисомија 21. Така што, освен едукативен карактер, овој настан ќе промовира и нешто кое што сметам дека е неизоставен дел од музејското работење на музеите во 21. век, а тоа е инклузијата. Така, да, верувам дека ќе има посетеност и секоја чест за она кое што го правите. Јас би сакала само да ја замолам режијата да ги подготви фотографиите од Кирил и додека се подготвуваат, Кирил би сакала да го прашам како некој кој што нели ја истражува модерната и современата уметност во поранешните земји во Југославија, каде е Македонија и по што се разликува Македонија од поранешните југословенски земји кога станува збор за уметноста? Ова е супер прашање. И тоа е прашањето всушност врз кое што почна да се базира новата книга сега што ќе почнам да ја пишувам. Кај нас развојот и појавата и развојот на модерната уметност е сосема различно од сите други земји од регионот, вклучувајќи ги тука и бившите југословенски републики. И фактот дека ние немаме собствена ликовна академија до мањевише втората половина на 80-тите. 84-та година е првата генерација на ликовни уметници кои што дипломираат во Скопје. Значи дека сите наши модерни уметници се школуваат негде вон границата, во странство. Да. Што е всушност добро, затоа што влијанието од Белградската школа, од Загребската ликовна академија, од Љубљана, значи тие југословенските првено. Па и понатаму, ако ја земеме на прва академски образована генерација на модерни уметници, македонски уметници, значи тие завршуваат во Софија, во Белград, во Букурешт. Сите тие влијанија доаѓаат кај нас овдека и прават нешто посебно. И мислам дека посебно во текот на пример 50-тите години можеме да збориме за модерна македонска уметност. За разлика пример од другата кованица, модерната уметност во Македонија. Модерната уметност во принцип не признава граници, меѓутоа баш во овој период имаме нешто посебно. Од кај нас искочија добри како се вика, и сликари, и скулптори кои што стоја рамо со рамо, значи до некои големи имиња од тај југословенски па и малци пошироко вака. Може тоа нескоро ќе звучи, меѓутоа јас стално зборам за пример за Мартиновски, дека да беше роден, не знам, во Париз, денеска сите ќе го знаевме од книги, не. Да. Такви има повеќе примери. Се согласувам, апсолутно имаме фотографии кои што сакаме да ги скоментираме, режија може да ги покажете, повели. Да, значи ова е од тие таквите патриотските фотографии. Скрос. Ова е од таа изложба што ја поменав минатата година, значи Црвен се барек разбева. И ова е главниот зид до таа изложба, кој што тој дел од таа изложбата, таа сала се викаше Денесот во Македонија. Не можете да видите лево и десно што е, меѓутоа првен започнуваше со еден апстрактен пейзаж на Прохор Пчински, па црвеното македонско знаме, па една италијанска пушка која што е од Втората светска војна заробена, денешното знаме, една германска пушка и сега на десна страна имаше Денес над Македонија текстот и еден диптих кој што се викаше Асно. Додека пред овој дел беа подни мозаици, репродукции на подни мозаици од Борко Лазарски, пропаст на фашистичка Германија, пропаст на фашистичка Италија и пропаст на фашистичката Бугарија. И поентата беше дека посетителите мора да прегазат преку тие фашистички символи за да стигнат до слободата и до таа денешната Македонија. Ова е нешто сосема различно. Затоа што минатиот пат кога бев тука, сватив дека другите гости кои што беа со мене има фотографии од, не знам, од летувања, од журки, од такви. Јас наместо тоа сакам да покажам нешто што е. А јас пак прашувам, сигурни сте со фотографии, дека треба ги пуштиме. Човеков е спремен, мистера. Да, нешто сосема различно. Сакам да покажам работи кои што се битни за мене.
Значи, ова е Вилијам Саровен, може би една од најдобрите книги кои што некогаш сум ги прочитал. Вообичаено се дава на деца, меѓутоа тоа нема врска. Стварно збор за една прекрасна книга. Ова е мојата копија, инаку денеска е преведена и издадена и на македонски. Тато, ти си луд. За авантурите на едно 6-7 годишно момче и неговиот татко. Едно фантастично, значи, еден роман, кој што мислам дека сите треба да го прочитаат во еднаш во животот. Тој Вилијам Саровен е исклучително полна со емоции кога пишува. И ова нешто слично се поврзува на тоа. Шаховски миниатури можеби не е најдобрата книга што сум прочитал за шах, меѓутоа шахот ми е секојдневица. Текстот на Теодор Марич мислам дека го оформи начинот на кој што јас пишувам моите академски студии. Значи едно такво шармантно, едно полетно, едно лесно разбирливо. Мојата коавторка на сите текстови што сум ги книги што сум ги напишал последните 12-13 години, Маре, кое што кога пишувам стално е со мене или во скут, или на монитор, или под монитор, или мене на глава ми се качва. За жал многу ми пренесе убава енергија. Да, нешто болничка ми е, има аденокарцинома, па сме така малце потажнички дома, меѓутоа стално сме заедно. Џорџ Харисон од албумот Џорџ Харисон 79 година, кој што сам не знам колку време имам, пошто оваа приказна е малце треба да се објасни зашто го ставив. Најнакратко. Најкратко, првиот пат кога слушнав овој албум, кога имав 5 или 6 години, одеднашка како да се осветли денот, значи претходно имаше дома, значи она нови фосили, вајта, некои такви таква некоја музика и ово кога го чув, тоа беше револуција. Такви неколку моменти. Имам неколку такви моменти во животот, овој беше првиот и тој ја дефинираше мојата идеја за тоа што е и како е музиката и колку е музиката важна во секојдневницата. Одлично. И е супер албум, треба сите да го слушнете. Џорџ Харисон, окей. Корто Малтезе со La Favola di Venezia, еден стрип кој што научи како треба да се бараат далечните хоризонти. Идејата за авантура, идејата значи за дека има убавина, дека убавината и загадките и мистеријата можете насекаде да ги најдете. И тоа е нешто што исто на секого би можел да му го препорачам. И вториот најдобар стрип на сите времења, тоа е Калвин и Хобс. Еден цртач, американски цртач Бил Уотерсон, кој што никогаш не заборавил како да се биде дете. И кога го читате, дури сега вака кога го читам на скоро 50 години, значи ми дава енергија. Мислам дека еден од тие таквите моменти кои што ја будат фантазијата. Ова од овој старите мајстори македонската модерна, јас како покажувам што сгрешил татко ми на таа слика. Штета што не трае малку таа изложба уште некој време и уште една. Значи, ова беше во склоп на дека треба да ми изберете за цар Кирил Први страшно, ова е за мојата политичка програма. Ова ќе биде стварно како за политички слогани. Апсолутно, за тоа нема. Кирил Први страшни, гледам во светлат не реално ова е за на билборд. Гласајте за Кирил. Затоа е ставена тука, гледам во светлат недина на нашиот народ кој што јас ке треба да ја добиваме така натаму. Ај, браво, благодариме за фотографиите и ета можеби инспирација и за нашите гледачи да прочитаат нешто од вашиот избор или да слушнат некој музички албум. Одиме понатаму со фотографиите на Марија, ако може. Таа ни испрати многу фотографии, меѓутоа јас одвоив некако 10, сите се од изборот, претпоставувам да. Така да ете со своји зборови Марија да каже некој краток коментар за сите. Повели Марија? Па е ова јас со мојата маса, но представена е како повторно раѓање, масата така ми беше замислена, тортата мислам дека има и некоја слика. Да, има и подетални фотографии, да. Тортата ми беше замислена како пресечено дрво кое повторно создава нови гранки и повторно процветува. Деталите се многу битни од дел од тортата. Вртете режија, па ќе ја најдеме фотографии. Ова се делот над преварувачките и некои од судиките, заедно. Значи, првенствено вешта жена, можете да видите, вешта жена е организација која сплотува
жени кои се од најразлични профили, тоа се жени кои имаат многу различни професии, а сите тука сме да си помогнеме, да се подигнеме една со друга. Еве ќе ви кажам една интересна ситуација. Ова сум јас, пекарот. Едно победничката поза. Да, чекај, колку имаше пријавено, па вие победивте? Значи, во Републичкото се надпреварувавме 11 жени, но имаше многу повеќе што победнички по сите градови во Македонија, над 26 кои од X причини не дојдоа да се надпреваруваат. Имаше една интересна ситуација која сакав да ја споделам сега на надпреварот, на една од надпреварувачките, нема да кажам која, и се случи крах, тортата и се расипа. И жената беше толку многу разочарана што сакаше да се откаже, да не се надпреварува. Тука доаѓа силата на жените и сплотеноста. Ние се собравме 5-6 жени и не дадовме да се откаже. На лице место и направивме торта, на лице место и украсивме торта и никој не знаеше дека тортата и беше направена 20 минути пред надпреварот. Браво. Освојме нешто. Да, дел од наградата и таа. Тоа е вешта жена. Значи, ние сите меѓу себе таму. Не само што се учиме. Јас на вешта жена научив многу за сервирање, научив многу и за поставување на маса. Че јас сум домаќинка, ја не сум професионалец во ова што правам. Еве тортата. Да. Значи, едно е едукативниот дел што ќе го научиш таму, а друго е што ќе се научиш на прифаќање на многу пати сме тврдоглави жените и не прифаќаме јас тоа го знам, не знам како се прави, ќе го направам. Не. Таму се учиш на толеранција, се учиш на прифаќање на совет и кога ќе видиш дека има и поискусни од тебе и луѓе што навистина сакаат да ти помогнат и сите се сплотени една со друга. Ја сум видела жени од многу различни професии, многу различни карактери, различни политички обедувања, национално различни. А сите сме тука еднакви, сите сме сплотени. Ова е, например, главното јадење. Ова е телешко Велингтон, на мој начин направено. Малце е прилагодено на македонски начин. Аламарија, да. Главното јадење го правиме и го сервираме да биде на начин како што ти го замислуваш, а не како што е направено. Ова е погачата. Каква погача е ова? Чекај да видам што е ова. Значи, погачата е замислена исто како букет со ружи и она зеленило што доаѓа заедно со Па види, па негде го попекла малце повеќе, негде не за бојчка да фати. Па точно, тоа и така и треба да биде. Ај, браво! Значи на сите ни се отвори очите онака. Значи требаше најразлични фотографии. Нареден пат сакам уште повеќе фотографии. Не сме поредувале очигледно. И само да спомнам, значи таа тортата, тоа кој за мене да сте печеле. Пошто јас сум пенушлиски, пенушка е точно тоа, значи оно остаток од дрвото со корењето од кој што почнува нешто, но така да чекам за сега ми е роден ден на 12-ти. Еве торта на Кер. Браво, Лен. А ние ќе даваме на роден ден. Обавезно да, знам зашто ви ја доаѓате. И ќе си идеме, немајте гајле, само тортата да пробаме. Марија, јас морам да кажам кога зборуваме за вешта жена, јас минатата година имав шанса да патувам, сосема случајно се најдов на патување во Италија со 20 вешти жени. Така да точно знам таа сплотеност. Они колку се забавни. Имаше жена која што имаше 80 години на патувањето, отиде во Италија и се качи со мене на вулканот Етна, на највисокиот вулкан. Жената има 80 и кусур години, не 80 од вештите жени. Заборавив да го споменам и тоа дружење, значи не завршува заедно со надпреварите дружењето. Значи вештите жени, сите вешти жени што учествуваат, добиваат бесплатен одмор на островот Евија и заедно со пријатели, роднини кои сакаат да ги понесат, минимална сума се плаќа, али секоја година после завршувањето, првите термини после почетокот на сезоната, например сега ќе се оди од 22 до 28 јуни, на островот Евија се закупува цел хотел само за вештите жени и нивните пријателки и тоа е дружба невидена. Се враќаме со колку килограми плюс? Не се враќаме со килограми плюс. Не? Значи плива многу не се готви, таму само се ужива. Вие не знаете какви журки се прават. Тоа е женско дружење, таму се ужива едноставно. Не, јас мене стомокот ме болеше од смеење тие 4-5 дена со вештите жени, така да можам да замислам колку што на вас би се случува. Сега кога беше
беше во Тетово Републичкото, ние одиме ден претходно, затоа што ден претходно ги правиме тортите таму на лице место. Вечерта имавме забава со македонска музика, со Значи без забава никаде. пење, до 2 сата. Па и тоа е дел од работата. Значи мора да бидат весели, жените за да подготвуваат убава храна. Ете така, храната да биде вкусна, мора и ние да бидеме Среќна жена, среќни среќен жени. Ете така, ми се допаѓа тоа. Чекајте да подготвиме и фотографиите на Магдалена ќе ве замолам, затоа што некако се за разговоров може да трае со часови. Повели Магдалена со ваш коментар за секоја. Ова е дел од проектот за кој што зборувавме со Бисера, за тоа како да ги привлечеме младите посетители да доаѓаат во археолошкиот музеј. Ова беше идеја на нашето одделение за односи со јавност и маркетинг, односно во музејот поканивме инфлуенсери од различни профили, затоа што денес младите се претежно на социјалните медиуми и на нив модели, односно им влијаат луѓе кои што се популарни на социјалните медиуми. Нашата цел беше тие луѓе да ги донесеме во музејот и потоа преку нив да им влијаеме и да ги поканиме на некој начин на младите да го посетат музејот. Значи, музејот да стане популарен, да биде ин на социјалните медиуми и така. Вирален беше настанот, се беше како што треба и сега ќе видиме како ќе биде тоа влијание и понатаму. Да. Овде сме со мојот сопруг, затоа што мене некако не ми беше јасен концептот на сликите, да. Ако треба да се прави професионално, да, и приватно и професионално, да. Еден поздрав до него, тој моментално работи на археолошкиот локалитет Бадер, во близината на Скопје, и тоа е археолог, професор по археологија. Така што е добро што и двајцата сме од иста професија, па на некој начин се надополнуваме. Оваа фотографија одбрав за да можам да искоментирам дека на Националниот археолошки музеј е се поприсутен и на меѓународната сцена и сметам дека презентацијата на културното наследство во странство е многу важен сегмент од работата на секој музеј. Во јануари учествувавме на големата изложба Атила во Националниот музеј на Унгарија во Будимпешта. Таму беше презентиран гробот од Таранеш, едно од најпознатите археолошки откритија во Македонија, и прочитав дека за само еден месец 50.000 посетители имала изложбата, така што нашето културно наследство го виделе на вистина голем број на луѓе. Ова нормално неизоставен дел од мојот живот. Ова е мојот син Иван, кој што е трето одделение и многу сака шах. Да, браво. Да, со тоа е обседнат моментално. Супер. Да, ова е дел од мојата работа. Најголем дел од времето нормално го поминувам во канцеларијата, во археолошкиот музеј, и сакам таа да биде така пријатно место каде што не само јас, туку и сите кои што ќе дојдат ќе се чувствуваат убаво. Ова е дел од мојот професионален интерес, затоа што и јас нели сум археолог, и она со што долги години се занимавам, тоа се теракотните икони од Виничко кале. Ја одбрав ова затоа што е непозната комплетно за јавноста и сакав да илустрирам дека покрај познатите, покрај тие што се изложени во археолошкиот музеј, но и во музејот Теракота во Виница, теракотните икони од Виница се уште предизвик затоа што се уште има мотиви кои што се непознати. И токму затоа и долги години се дел од мојот професионален интерес. Ова е исто така мојот син кој што освен тоа што игра шах, да, и спортува. Браво. И да, се занимава со карате
Одлично. Мислам дека да, тоа е тоа. Веќе треба да ја одјавиме емисијата. Јас би сакала да ви се заблагодарам на сите. Некако мене многу ми беше ова убаво друштво затоа што уметност најдовме апсолутно во се. Мислам и целиот живот е уметност. Нели како вика, тоа што имаш во себе ќе го најдеш и надвор, зависи како си сетиран од внатре, а вие сте сите сетирани да ги гледате убавите работи, дали во сликањето, во храната, во археологијата и генерално во животот, така да јас мислам дека направивме една одлична комбинација на гости, случајно или не верувам во случајности, ама некако така се погоди. Така да сега сме поканети на роден ден, треба да одиме на ручек и треба да одиме во археолошки музеј, сите датуми да си ги запишеме. Јас ви благодарам многу за гостувањето, навистина ви посакувам здравје, нели, пред се, па успех во работата и да се видиме повторно. Може би во истата комбинација, зошто да не, мене ова друштво премногу ми се допадна. Следна покана, чим ви е отворена поканава да дојдеме повторно, ќе ви донесеме сарма. Тогаш значи истата апсолутно. Да. Значи јас ви имам бројчиња, ќе ви се јавам. Кога ќе дојде Марија, значи сарма сакаме. За сарма доаѓам. Добро, ви благодарам многу уште еднаш, почитувани гледачи, останете на програмата на Канал 5, се враќаме за кратко.